Се вративте на патот, сега време е да почнете да трчате, порача високата представничка за надворешна политика на Европската унија Федерика Могерини пред преполната сала во собранието. Во говорот пред опозицијата, функционери од власта, дипломатскиот кор, представници од правосудството и верските заедници, Могерини не криеше дека е импресионирана од досегашниот напредок на владата. Таа го поздрави единството меѓу политичките чинители и побара тоа да продолжи. Иако поканети, председателот Ѓорги Иванов и поранешниот председател Бранко Црвенковски не беа во собранието да ги чујат пораките од Могерини. Главната порака моја денес е: имајте го јасно пред себе патот кој што се трасираше и се потврди оваа недела денес. Бидете горди на позитивната препорака и бидете горди што се вративте на патот каде што треба да бидете. Со оваа позитивна препорака не заборавајте како се наоѓа и се гради единство, особено под преживувањето на една длабока политичка криза која што сега е надмината. Повторно употребувајќи ја метафората со видеоиграта и начинот на кој земите се приближуваат кон Европската унија, таа рече дека следно ниво е продлабочување и спроведување на усвоените реформи. Порача дека владата има одговорност да го отвори просторот за учество на опозицијата во креирањето на политики, но дека опозицијата има одговорност да се вклучи да придонесува конструктивно. Не заборави да потсети каде беше собранието пред една година, каде е сега. Им порача на пратениците да работат заедно за националните цели. Денес овде во Скопје, секаде во земјата гледам нација која што е со голема самодоворба, мултиетничко општество кое што е обединето кон споделена национална цел, цел да биде дел од нашата Европска унија. Сите да биде дел од силна земја во која што ќе биде дом за сите. Високата представничка на ЕУ потенцираше дека е уверена дека разговорите со Грција ќе доведат до решение што ќе ги задоволи двете страни и дека ова ќе прерасне во основа за идна обединетост на европскиот континент. На работниот поадок со првиот човек на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски, на Могерини е било пренесено дека Европската унија е потребна на Македонија. Мицкоски изразил загриженост за економската стратегија на земјава како и за корупцијата која била широко распространета. За координаторот пак на пратеничката група на СДСМ Томислав Тунтев, пораките и препораката се јасен сигнал дека нашата држава се движи во вистинскиот правец. Инаку Могериниот вчера престојува во Македонија. Посредбата со премиерот Зоран Заев таа упати силни пораки, како и оптимизам дека ќе се реши спорот со името и дека Македонија во јуни може да добие датум за старт на преговори за влез во ЕУ.